Почитувани гледачи, добровечер, ова емисијата визави на програмата на канал Вис очи во очи со првиот човек на Министерството за транспорт и врски Благој Бочварски. Господине Бочварски, добре дојдовте во емисијата очи во очи на програмата на канал Вис. Добар ден, добровечер. Најпрво благодарам за поканата. Чест ми што првпат имам можност да бидам во вашата телевизија, на вашата емисија, со цел да поразговараме на сите отворени прашања, на се она што ги тангира и граѓаните на општина Струмица, на регионот, но и секако се она што е важно за во делот на Министерството за транспорт и ингеренциите кои што ги имаме ние. А широк е дијапазонот на ингеренции кои што ги има Министерството за транспорт и врски. Доаѓате од функцијата прв човек на општина Штип, неполни два месеца, ако не се лажам, министер за транспорт и врски. Ако направите една компарација, каде беше поудобно за Бочварски? Видете, двете позиции, така да речем, имаат сериозни ингеренции и надлежности, имаат сериозни проблеми со кои што треба првиот човек на општината или на министерството да се соочи. Навистина, општината е најблискиот орган до граѓаните, институција која што секогаш граѓаните ја посетуваат, ги кажуваат нивните проблеми и навистина овде мора да имате директен контакт со граѓани, да решавате секакви проблеми. Во дел од нив немате некојаш ниту ингеренции, но морате да го изменаджирате проблемот и да го решите. Секако локалните прашања, со тие скромни буџети со кои што располагаат општините, треба да решите голем број на проблеми и тука е навистина тежината, посебно во време на ковид криза, кога приходите се намалени, да работите на решавање на сериозни суштински проблеми кои што реално ги тангираат граѓаните, бидејќи концентрацијата на движењето на граѓаните и на функционирањето на граѓаните е во градовите и во општините. И токму тука е тежината на таа позиција. Секако Министерството за транспорт и врски е министерство кое што е едно од најобемните, најраспространените со различни сектори. Овде спаѓаат од секторот воздухопловство до сектор капетанија, до сектор урбанизам, легислативата на целото градење во државата, сите закони и подзаконски акти, секторот железници, транспортот, инфраструктурата и целата координација на сите овие обемни сектори, катастарот исто така овде, МЕПСО. Така што овие се навистина гломазни. Но има допирни точки со локалните самоуправи, претпоставувам дека... Апсолутно, апсолутно. Соработката со општините ми е навистина број еден во агендата, во целиот овој изминат период, краток колку што сум во Министерството и многу често сум на теренка и градоначалниците, моите поранешни колеги, со цел да од терен се запознаам со состојбите, со проблемите и да уште од на почетокот на мандатот да фатиме еден чекор за да ги отклонуваме и решаваме сите овие проблеми. Но сте биле и градоначалник, така што и многу добро ги познавите тие релации со Министерството за транспорт и врски, кои се оние горливи прашања кои што треба да се надминат. Министре, половина година сме во пандемија. Колку ова криза се рефлектираше негативно или пак успеа да ги одложи реализацијата или прекине реализацијата на одредени програми во вашиот сектор? Она што најмногу ги тангира граѓаните секако оние капиталните проекти. Пандемијата делува негативно и влијае негативно на целиот систем на функционирање на државата. Тоа се чувствува насекаде. Како владеачка структура, како луѓе кои што ги водиме институциите, треба да направиме се со цел во овој период на пандемија да капиталните инвестиции ги вбризгаме или средствата на државата ги вбризгаме во домашната економија и во најголем дел или во еден огромен обем капиталните инвестиции кои што се под транспорт и врски, изградбата на патиштата, железниците, гасоводите во државата да имаат една добра или силна динамика колку што дозволува времето, можностите и условите со цел да парите се пуштат во домашната економија. Навистина, јас можам да кажам дека и во овој период веќе сме октомври, па и ноември и декември, доколку послужат временските услови, очекувам да го подигнеме сериозно нивото на капиталните инвестиции и сум убеден дека ќе постигнеме едно задоволително ниво на капитални инвестиции, бидејќи во претходниот период имавме и техничка влада, имавме и парламентарни избори кои што на два пати беа закажувани, еднаш во април, еднаш во јули. Целата таа неизвестност делува на бизнис секторот, на нивните инвестиции, на бизнисмените, на, не знам, изградбата на патиштата. Имавме состојби на пандемија кога администрацијата во еден дел беше во домашна изолација, да речеме, поради состојбите со сите оние кои што имаат деца под 10 години, така што со намален капацитет работела и администрацијата, сите тие одобренија за изградба на патишта, инфраструктурни проекти, инфраструктура за гасоводи, има одредено одлагање, но сега сме вратени во кондиција, влегуваме и продолжуваме со одобрување и одглавување на проектите кои што имаат одредено забавување.
но затоа можам да кажам дека до крајот на годината очекувам да го подигнеме нивото. Веќе автопатот Кичево-Охрид има засилена динамика. Експресниот пат кој што ги тангира граѓаните на овој регион од Штип кон Радовиш, поврзувањето на источниот и југоисточниот регион преку еден брз пат, оди со одлична динамика, пред неколку дена имав посети таму. И тоа сака да ве прашам, со оглед дека е многу интересно и многу важно за југоисточниот регион да имаме еден современ пат, мислејќи тука на експресниот пат од Радовиш кон Штип, најавивте дека во рокот 4 месеци, ако не се лажам, дека конечно ќе биде ставен во функција и она делница од мостот на Брегалница до Три Чешми, кој што ќе биде целосно поврзување со автопатската делница. Останува овој рок, можно ли е да има пролонгирање? А во однос на првата делница, бидејќи експресниот пат од Радовиш до Штип има две фази. Првата фаза некаде би требало да заврши на пролет 21 година. Тоа е од мостот на Брегалница до Бучим. Таа делница ќе биде готова и ќе биде ставена во функција. Што се однесува до втората фаза, таа е фаза која што започна непосредно пред неколку месеци, таа треба да се заврши во текот на 21 или почетокот на 22 да биде ставена во функција, но јас сум оптимист дека и пред рокот ќе стигне реализацијата на овој пат, бидејќи веќе е нападната делницата од Бучим до Радовиш, а веќе влегоа во работа и на делницата обиколница Штип кон Три Чешми. Така што добро е што таму се движат работите, се отклонуваат брзо тие проблеми кои што се јавуваат и важно е да со една таква динамика ги пробиваме во позитивна насока роковите и да порано ги завршуваме проектите. Така што за граѓаните еве на целиот овој регион важно е дека првата делница во 21 ќе биде пуштена. Тоа е од мостот Брегалница, првата клучка кај Штип до Бучим кај Радовиш. Така, потоа да се премине на втора фаза, а тоа е делницата од Бучим до Радовиш и од Три Чешми, односно од мостот кај Брегалница. Таа се веќе работи од Бучим до Радовиш, но да, се гледа, очекуваме. Така, се гледа. Дека ќе се работи, се надеваме дека до крајот на идната година така, можно е конечно да имаме еден целосно сообраќено поврзување. Кога сме кај патиштата, што се случува со оние планови овде во за Струмица за обиколница, поврзување на Струмица со автопатот кај Смоквица, каде се работите? Тоа е убава идеја која што веќе влегува во проектирање. Очекувањата се дека до крајот на годината ќе имаме готова техничка проектна документација за експресниот пат од Струмица до спојката преку Валандово до автопатот, коридорот 10, што е многу значајно како една брза трака или лента која што ќе се движи до оваа важна артерија, најглавната, коридорот 10, така што по проектирањето веќе ќе се започнат преговори за изнаоѓање на финансиски средства и отпочнување со тендерски постапки и реализација, експроприација на земиштето и така натаму. Тоа е многу важен пат за кој што ќе направиме се да влезе во реализација што е можно поскоро и секако сите овие околни патишта кон Новосело, дел се рехабилитирани, кон Берово, рехабилитацијата прва фаза е готова, втора фаза сега моментално се работи и се она кое што е потребно од Струмица до Дабиле имаме проект кој што во наредниот период ќе има рехабилитација. Е важно заради тоа што концентрацијата на населението е сериозна и тука мораме да ги вбризгуваме средствата во наредниот период. Подобрувањето на инфраструктурата е можно важна за да се даде еден импулс за локалниот економски развој. Поврзувањето на Струмица со автопатот или коридорот 10 и експресниот пат кон Скопје можно ли да се потикне дополнително развојот на овој регион кој што е претежно земјоделски? Апсолутно, тоа е и целта на изработката на ваква инфраструктура да на граѓаните кои што транзитираат, на компаниите, на земјоделието, бидејќи тоа е поврзано и со сериозен тежок транспорт кој што треба да гравитира и мора брзо да ги наоѓаме патиштата кои што ќе направат извоз на нашите производи до нашите околни земји, до пазарите, до можеби Солунското пристаниште, до Скопје и така натаму и извозот од државата. Заради тоа и идејата да се реализира овој пат кој што ќе даде, јас сум убеден, сериозен финансиски бенефит, развој на економијата, ќе привлече странски инвестиции. Заради тоа што секој странски инвеститор кој што би дошол овде, првото прашање е по каква инфраструктура може да дојде до аеродромот Скопје, до Солунско пристаниште, до најблиските сериозни важни точки околу нашата држава кои што гравитираат. И тоа е исклучително важно заради тоа во изминатите неколку години се инвестира милиарда евра во изградба и рехабилитација на патишта, а во овој момент ние во изградбата на патиштата инвестираме некаде
840 милиони евра, од кои што околу 800 милиони евра се инвестиции во изградба на патишта, а над 40 милиони евра се во рехабилитација на нашата постојна македонска инфраструктура. Навистина направивме дистинкција, тоа го чувствувам и јас, верувам и граѓаните, во тоа што беше инвестиција во на претходната влада со изградба на некакви непотребни објекти во Скопје на 1 километар квадратен, каде што беа инвестирани некаде приближно 700 милиони евра за објекти кои што не даваат повратен бенефит. Ова е разликата и ние сме убедени. Во наредниот период имаме сериозна динамика која што ќе продолжи во изградба на патиштата, а тоа пред се значи и безбедност. Не само развојот на економијата, безбедност на граѓаните, намалување на бројот на жртвите во сообраќајот. И во овој дел навистина правиме еден концепт преку изработка и на правилници за патишта. Во моментот државата нема правилници за изградба на патишта. Тие правилници јас ги иницирав веќе со стручната фела да започнеме со изработка, со цел да направиме една рамка што е тоа што треба да биде потребно при изградбата на еден пат, дали е тоа локален, регионален, експресен автопат, со цел да имаме безбедни, модерни патишта. Многу важно за државата е и проектот интелигентен транспортен систем, кој што веќе имаме целосна техничка документација на коридорот 10, од Гевгелија до Табановце, со што за прв пат во државата, покрај електронските патарини, ќе имаме еден сериозен систем кој што ќе најавува одредени проблеми на патот, при движењето преку целосно поврзано с компјутерски системи, кои што ким најавува на патниците, на возачите, каде има одреден проблем, исклучување, застој во сообраќајот, може би одрон на патот и се тоа што е потребно за еден безбеден сообраќај во државата. Падната инфраструктура бара одржување. Беше најавено на автопатот Миладиновци Штипа поставување патарини. Може ли 2021 година да имаме патарини, со оглед дека струмични, тоа ги интересира? Иако, нели, тоа е дополнителни трошоци за граѓаните, но сепак одржувањето и инвестициите во патната инфраструктура се потребни. Апсолутно. Тој автопат, доколку нема свој средства за одржување, ние треба да знаеме дека ќе биде брзо и запоставен. Заради тоа мора да има инвестиции во тој пат, мора да има зимско одржување, кога ќе има врнежи од снег, автопатите мора да бидат проодни, секако и останатите патишта, но автопатиштата, каде што и фреквенцијата е поголема, брзината на движење е поголема, мора да имаат сериозен третман и пристап. Нема автопат во светот каде што не се наплаќа одредена патарина заради одржување, заради косење на трева, заради бележење на хоризонтална сигнализација. И наскоро ќе биде отворена и постапката со цел да се започне процесот на изработка на двете патарини. Првата е после Штип, втората е после Свети Николе, гледана од овде кон Скопје, но секако граѓаните имаат можност да патуваат и по другите патишта, по паралелниот спореден пат кој што оди до Куманово, од Свети Николе, но и од Штип имаме спореден пат на автопатот, кој што може да без патарини да користат граѓаните и при тоа да немаат трошоци, но таму движењето ќе биде секако побавно. И тоа е начинот на кој што треба да се, да се движат патишните патна. Првата половина 2021 ќе имаме патарини на овај автопат или постапката? Не, се уште постапката ќе биде во тек, но таму има и сериозна реконструкција, изградба, кој што таа изградба ќе биде под сообраќај, така што ќе биде и внимателна реализацијата на овој објект и на овие проекти, така што ќе започне постапката, но ќе следиме кога, како ќе завршат сите тие тендерски постапки, со цел да влезе изведувач на патарините. Вашиот предходник Сугаревски честопати апелираше до локалните самоуправи да аплицираат за изградба на канализациони мрежи за атмосферска и фекална канализација. Некако бавно да работите во тој поглед, дали заради потребните средства, можно ли е да се повеќе инвестира, еве во ваш мандат како министер, повеќе средства да се пренасочат кон локалните самоуправи токму за оваа намена, одведување на отпадните и фекални води, односно изградба на канализациони системи, бидејќи знаеме каква е состојбата на терен? Апсолутно е едно од важните прашања кои што го тангира министерството и општините. Јас секако исто така ги повикувам градоначалниците, ја би сакал да го споменам пред овој проект, проектот за локални улици и патишта, кој што го има и секој општина има одредено свој буџет, колку може да поднесува проекти, до која сума на средства, со цел тие да ја бидат одобрени и при тоа за тие средства парите ги враќа државата, а ги користат општините. Така што ние на средбата која што имав пред неколку дена со градоначалникот на општина Струмица, веќе ги утврдивме и начините, приоритетите и поддршката која што има од мене со цел да
локалните улици и патишта влезат во програмите на Министерството, кои што се во Община Струмица и некаде во 21-ва да веќе почнеме со реализација на овие проекти. Што се однесува до водоводите, канализациите, атмосферските канали, тоа е значаен проект кој што еден од моите идеи и планови е да отвориме нова линија и програма на финансирање за ваков тип на проекти кон општините. Тоа е прашање кое што со председателот на владата во наредниот период ќе го дискутираме, но секако околностите околу COVID и состојбите околу COVID ни даваат еден друг тек, секако финансискиот аспект на државата, внимателноста во инвестициите и она кое што е важно сега е да државата се справи со COVID мерките, но оваа програма, секако во текот на 21 година, ние ќе имаме и апсолутно можност да влеземе во нов кредит како држава, или одреден грант кој што може би ќе го добиеме со цел да им помогнеме на општините и јас еве уште еднаш можам да ги уверам и граѓаните дека ќе работам на отворање на нова линија со цел да можеме да ги повикаме општините повторно да аплицираат за водоводи и канализации, а до тогаш секако 70 милиони евра за улици и патишта мораме да ги реализираме. Го испуштив ова за патиштата и улиците, има ли временски рок до кога локалните самоуправи, нели секоја општина знае колку средства има на располагање, односно може да се користи, да бидат искористени? Се додека не ги искористат општините средствата, парите се на располагање, но моите посети по општините се и токму тоа. Да ги повикам да видиме до каде се, дали има некои проблеми, да ги одглавиме во дел на проектите и тие да влезат на една побрза лента и да се реализираат. Ние веќе имаме два повици во однос на оваа програма и третиот повик се подготвува, ќе има и четврти повик. Важно е, јас сум задоволен заради тоа што градоначелниците имаат навистина добри проекти, доаѓаат со многу проекти и тоа е една разлика заради тоа што се сеќаваат дека во минатото многу често беа критикувани институциите, општините, министерства дека немале проекти за реализација на одредени зафати во општините во државата. Денеска тоа не е така. Веќе градоначелниците реално работат, влезени се во ритам и имаат сериозни проектни документации за кои што имаме и обезбедено средства и тоа е еден добар склоп за реализација и за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните. Освен што не сме доволно покриени со канализација, ако можам така да се изразам, може би и не сме доволно урбанизирани, ако слободно се изразам. Како прв човек на Општина Штип, предпоставам дека сте се соочувале со овој проблем, преголема време или рок за донесување или усвојување на одеден урбанистички план или носење на урбанистички план. Мислам дека и на средата со Косте Јаневски разговаравте на оваа тема. Може ли е да се забрза таа постапка, конечно да се урбанизираат не само градовите, има и градови, помали градови кои што не се урбанизирани, туку и населените места кои што ќе дадат дополнителен импулс за тој економски развој кој што е потребен. Во делот на урбанизацијата некако? Така е, во делот на урбанизацијата сите сакаме да имаме едни побрзи, поефикасни постапки. Заради тоа имавме еден инклузивен процес на изработка на новиот закон за урбанистичко планирање, кој што е веќе донесен, стапен е на сила. Една од првите работи кои што ги направи во Министерството при доаѓањето е подпишувањето на правилникот за урбанистичко планирање. Тоа е продолжена алатка за сите планери, за општините најчесто, за оние луѓе кои што планираат, архитектите, урбанистите, со цел да имаат алатка преку која што ќе можат брзо, ефикасно, лесно да ги работат урбанистичките планови. Вториот чекор е партиципативните тела во општините кои што со новиот закон се формираат со цел да добијат на јавност овие планови, да не ни се случуваат на задна врата изработка на планови и забрзани постапки и олеснети постапки во однос на носењето на плановите. А третиот аспект е Министерството за транспорт и врски, каде што секој план мора да добие согласност. Зборувам за детален, за генерален урбанистички план и други плански документации. Јас веќе работам на подигање на капацитетите на Министерството со повеќе луѓе, бидејќи со текот на годините се осипувал кадарот во Министерството. Немаме нови вработени, така што веќе неколку архитекти, мои колеги, кои што биле во текот на минатото заедно со мене работеле, на најразлични проекти, прифатија веќе да бидат дел од Министерството, од тимот кој што ќе работи на убрзување на овие постапки за општините. Токму тоа е и прашањето да направиме еден фронт во побрза реализација на овие планови, бидејќи тука лежи и развојот на државата. Ако ни заглавуваат плановите, ние немаме развој, стојат инвестициите и нашите домашни македонски инвеститори многу лесно се решаваат потоа да инвестираат во нашите околни земји.
И тоа е прашањето. Мораме да направиме добар систем и овој закон тоа го нуди. Во она прва како компонента за подобрување на оваа ситуација, рековте, оние бироа кои што ги изработуваат урбанистичките планови, честопати имаат многу работа, не успеваат да одговорат. Има ли шанси некако да се мотивираат или пак да се поттикнат? Не сум сигурен дали добиваат лиценци. Во тој контекст да се зголеми тој број на бироа кои што или геодетски план како урбанистички план, така? Да, за да може да изработуваат, бидејќи премногу мал бројот, а сите бараат урбанистички планови. Со овој закон се ограничени точно тие урбанистички бироа дека треба да имаат сериозни капацитети најпрвин, да не ни се случи да урбанистички бироа со еден двајца планери работат на сериозни планови во општините, тоа е апсолутно невозможно. Најпрвин тука правиме еден баланс. Во тој дел секако има и јавни претпријатија во дел од општините во државата кои што имаат такви претпријатија, исто така мора да бидат со сериозни капацитети. Кога ќе имаме ние фирми со сериозни такви капацитети и реално брзо ќе одат плановите, токму со овој закон тоа го ограничуваме и го регулираме. Архитектите, планерите кои што ги имаме во државата се толку на број. Дали тие работат во државна или во приватна компанија, тоа е апсолутно неважно, тие се на располагање. Важно е да ги мотивираме да влезат и да работат урбанизам, бидејќи архитектурата и проектирањето има повеќе аспекти. Имате проектирање на најразличен тип на објекти, основни проекти, имате и урбанизација. Во делот на урбанизацијата го сваќам прашањето. Имаме недостаток на кадар, реално во државата. Таков кадар се продуцира секоја година излегуваат од клупите на архитектонскиот факултет, така што тие луѓе ние треба да ги мотивираме да влезат во секторот урбанизам и да работат. И со овој закон, со овие нови постапки, го стабилизираме секторот на урбанизмот, проектирањето, планирањето, но и постапките кои што се водат кај нас во општините мора да имаат јасни правци. Не може да дозволиме да имаме нејасни критериуми како тоа некој план добива позитивна согласност, а некој добива негативна. И тоа ги демотивира. Јас имам многу колеги архитекти кои што се демотивирани од тоа што некојаш добивале негативни согласности, некојаш позитивни, а по исто прашање. Е сега со овој план сакаме да го стабилизираме овој сектор и убеден сум дека овој план, бидејќи ќе имаме јавни расправи во наредниот период, односно стручни дискусии со општините, со секторите урбанизам, да ги упатиме на сите овие прашања со цел да влезат и да можат полесно да започнат да го користат новиот закон. Министерство за транспорт и врски доволно укажува дека и транспортот е под ваша ингеренција. Неодамна имавте средба во Радојш, ако не се лажам, да, со Америт и рековте дека ќе има доволно цем дозволи за сите, но и владата дека и понатаму останува со поддршка на транспортните претпријатија за оние кои што вршат транспорт на стоки и патници. Кои се оние мерки кои што, ако не се лажам, дури изголемување на за платите, ако не се лажам, имаше? Во однос на четвртиот пакет на мерки, јас ги презентирав, така е, мерките пред овој дел од комората на некој начин или од превозниците, транспортерите, со тоа што укажав дека на вистина овие компании, сите компании во државата кои што имаат пат над 30%, добиваат 14.500 денари минимална плата за секој вработен со цел да ги задржат вработените, а оние кои што имаат пат скалесто над 80% веќе добиваат 21.776 денари или минималната бруто плата. Ја добиваат со цел исплата и поддршка на компаниите. Е нешто кое што е добро прифатено и секако на барање на Министерството за транспорт и врски, бидејќи 20-та година беше тешка и овозможивме во овој пакет да влезат и одлагање на плаќањето на лиценците за една година, бидејќи оваа година ја сметаме за навистина тешка и секоја компанија која што имала лиценца до 21 година ќе и продолжи до 22. Така што тоа е прашањето на кое што разговаравме, цем дозволите се важни, тука немаме ние директни ингеренции како држава да ги менаджираме колку тие дозволи ќе ги добиеме. Тие ги добиваме преку меѓународните структури и институции. Тие се веќе добиени како дозволи, но ние направивме уште од ланската година, Министерството изработи концепт на додела на овие цем дозволи годишни, но и на разлагање и добивање и на месечни дозволи со цел да покриеме оние компании и транспортери кои што нема да добијат годишни дозволи и тоа е едно ублажување на ударот на транспортерите и поддршка на сите буквално транспортери. Тоа е добро прифатено. Оваа година веќе започна пријавувањето на транспортерите и очекувам успешна распределба. Ке менуваме и уредби таму, заедно во соработка со Америт, со Макам Транс, со сите здруженија
кои што работат во оваа проблематика, разговараме и со странските држави, на пример со Австрија, за да добиеме повеќе центови, и со Романија денеска има една средба на која што се разговара, така што секаде каде што ќе добиеме поголем број на дозволи, тоа е за доброто на превозниците и секако очекувам соработка со нив во идниот период. Завчера бевте во Струмица за нова инвестиција на МЕПСО во делот на квалитетниот електросистем или пренос на електрична енергија. Министерството или владата е акционер, како му доаѓа на МЕПСО? За каква инвестиција, ако може да не избрифирате? Навистина сум задоволен од тоа што го гледам во делот на теренот што го работи МЕПСО. Пред неколку дена бевме и со председателот на владата на пуштање на исто така еден далековод од Штипкон Пробиштип, со цел да ја поврземе и подобриме капацитетот на индустријската зона во Пробиштип не окази, но да се поврземе и со Бугарија. Денеска, односно пред неколку дена, бев во Струмица, на средба на која што и на терен увидов како се движат работите во дел на реконструкцијата на Струмица 2, трафостаницата, каде што се инвестираат 650.000 евра, но веќе е завршена реконструкцијата и на предходната Струмица 1 трафостаница со 750.000 евра, со што овозможуваме поквалитетен пренос, овозможуваме при одредени удари, падови на системот да имаме безбедност и заштита на целите трафостаници, на граѓаните, на домакинствата. И овие инвестиции се многу важни, доколку сакаме да добиеме, да привлечеме инвеститори, кои што некои имаат сериозно големи барања во дел на побарувачка на електрична енергија, стабилизирање на системот со Бугарија, секако до овде, и патната инфраструктура, но и електропреносниот систем е многу важен со цел да привлечеме странски инвеститори, домашните исто така да ги мотивираме. Бидејќи многу често може да се случи да дојде инвеститор да побара одреден објект, урбанизација на одредена локација и да се соочите со ситуација да таму нема доволно напон или електрична енергија за неговиот иден објект. Така што со овие вложувања инвестиции, навистина овозможуваме стабилност на овој електропреносен систем, и така и ќе продолжиме со инвестиции во иднина со цел да ги качиме капацитетите на државата. Тоа е капацитетност. Овде, како и да кажеме, е добро. Мораме да ги продолжиме овие инвестиции со цел да добиеме навистина квалитет, капацитет и развој на бизнисот и развој на државата. И уште едно прашање, во делот на гасификацијата на Македонија, ќе се ослободат ли повеќе средства од централниот буџет кон локалните самоуправи за таа намена, барам да изградат секундарни мрежи, бидејќи носат проекти, но сепак се знаете, средства се... Работиме на овој, во овој дел, во овој сектор. Моментално работиме на магистралните гасоводи. Едниот крак е кон Битола, кој што е 90% веќе готов. Вториот крак е кон Гостивар, некаде 60% имаме реализација. Тие се под транспорт и врски, инвестираме и таму очекувам да завршат овие краци. Секако да продолжиме со прстенот, да го споиме од Гостивар кон Охрид и од Битола и да се приклучиме на вториот крак, кој што доаѓа од Грција. Така што на интерконекторот е важен кој што ќе поврземе, преку Македонија ќе оди поврзувањето со Косово, што е исклучително важно, така што ќе добиеме две напојувања на гасификација, едниот е од јужната страна од Грција, другиот од Бугарија. Секако кракот ќе очекуваме да има реализација и на уште еден крак кон Струмица, но паралелно со ова, многу важно е секундарните мрежи во градовите. Министерството за економија има веќе распишано повик за концесионер кој што ќе влезе и ќе работи на гасификација на секундарните мрежи во сите градови во државата. И тоа е една огромна подршка од државата кон општините. Има веќе заинтересирано компании кои што се пријавени на овој повик. Кога ќе се избере концесионерот, веднаш ќе може да влезе таму каде што има технички документации и да инвестира во секундарната мрежа, со тоа што ќе им помогнеме на општините, ќе им помогнеме на граѓаните, ќе го намалиме загадувањето, ќе ги намалиме потрошувачките на бизнис секторот, на домакинствата и на домашната потрошувачка и ќе имаме паралелен уште еден енергенс во државата. Вие Струмичани тоа добро го знаете, проектот кој што е започнат и се работи, но секогаш бара надградба и дополнителна изградба на овие краци. Така што имаме добар концепт, добар систем и убеден сум дека ќе даде резултат. Министре, огромен е спектарот на надлежности на Министерството за транспорт и врски, но сепак благодарам што бевте и сме ограничени со времето. Ние во рамките на ова емисија благодарам за времето кое што го одвоивте и дојдовте како гостин во емисијата Очи во очи на програмата на Канал Вис. Ви благодарам и секако очекувам и друг пат доколку има одредени прашања, стојам на располагање поради транспарентноста да бидам дел од вашата емисија. Благодарам уште еднаш вам, почитувани гледачи, благодарно за вниманието со кое што не следевте во изминативе неколку минути со првиот човек на Министерството за транспорт и врски.
врски Благо Бочварски. Пријатно.